Некако успеавме, да си го разбудиме сега малко и физички да се раздвижиме. Ова утро Ирена Спировска имаме на линија, која што се наоѓа од некоја или теретана или спортски клуб, таа ќе ни подобјасни. Како и да, Ирена, прво добро утро да ти кажам, а второ да ти кажам дека те видовме со колегите како си играш, джускаш во теретаната. За жал, нашите гледачи тоа не го видува, но во некоја друга прилика. Ајде, добро ти утро и кажи ни прво каде се наоѓаш и потоа со кого ќе разговараш. Добро утро, Искра, до тебе и до сите гледачи на Добро утро секое утро, кој што во моментов се на фреквенцијата на телевизија Алфа, а јас се наоѓам во спортскиот центар Јане Сандански, поточно во малата сала, каде што Тим Безмен секојдневно со исклучок на недела ги има отворено вратите за сите љубители на кросфитот. И ова утро решивме да позборуваме зошто е добро да тренирате кросфит, особено сега кога започнува есента, кога наутро температурите се се пониски и многумина некако не сакаат да се движат надвор, но затоа одлично е да се тренира нешто што е индор спорт. А со Христијан Томовски, кросфит тренер, во следниве минути зборуваме зошто е добро да го одберете кросфитот за ваша рекреација, спорт, односно хоби. Христијан, добро утро. Добро утро. Гледаме дека овдека уште од раните утрински часови се е раздвижено, дека има вежбачи, тоа значи дека неуморно работите на полето на кросфитот. Зошто е добро да се тренира кросфит? Добро утро на сите. Да, преубаво е да дојдеш да извежбаш пред да отидеш на тренинг, каде што животот ти е све автоматизиран, одиш со кола на работа и работиш нешто што цел ден седиш, така да преубаво би било да дојдеш на тренинг пред да отидеш на работа. Значи, тука се одвива тренинзи во тек на целиот ден, има и во предпладневните, има во попладневните часови. Кои термини се поповсетени или попопуларни, ајде да кажем? Да, кај нас се попопуларни попладневните тренинзи, иако јас сум застапник да се вежба од сабајле, бидејќи поголем бенефит во однос на работата и животот и подобра организација би имал во текот на денот. Кросфитот како брендиран режим на вежби постои од 2000-та година, а многу брзо стана многу популарен на секаде ширум светот. Кои се придобивките од кросфит тренинзите? Па пред се функционира како метода, не е лесно, ама дава резултати. Сите луѓе кои што се фокусирани и дисциплинирани да доаѓаат редовно минимум 3 пати неделно, минимум 3 месеци да врзеш некој континуитет, ќе имаш супер резултат во однос на твоето физичко здравје, ментално здравје, тоа се пренесува на сите сфери во животот, така да најефикасен метод за да дојдеш еден саат да вежбаш тука и потоа да си го тераш денот. Има ли старосни ограничувања, односно за која возраст е наменет кросфитот? Па нема старосни ограничувања, во смисла сите може да дојдат тренираат, не може да го прилагодиме тренингот за сите, сите ни требаат малта не исти работи за да живееме во секојдневието, така да не би ограничувал ништо. Нормално на луѓето во нашиот клуб се помлади, многу помалце старите, ама тоа е више културолошко адаптирање на спортот. Утринава гледаме повеќе машки вежбачи, дали доаѓаат и девојки и жени и колку ги има процентуално? Да, утро сме повеќе машки, но во текот на денот реално имам многу повеќе девојки во однос на машки во одредени термини. Застапеноста ни е нешто слично, така да нема некои големи разлики машки и женски. Дали тренирањето кросфит подразбира и некој специјален режим на исхрана или на живот кој што ги подкрепи самите вежби во вежбалната? Идеално би било, односно необходно да пазиш во исхраната, бидејќи тоа е нели првиот чекор за здрав живот, да пазиш на својата исхрана, дојдеш да вежбаш, така да да, тоа е првиот дел на пирамидата кој што го препорачуваме во дел на овој спорт. Многу ми насежалат на болки во грбот, на вкочането, што ни доаѓа нели како последица на тој седечки живот, ајде така да кажам, и тој модерен начин на живот, дали оние што вежбаат кросфит ќе се ослободат од тие тегоби и болки, како и колку директно ќе влијае на физичкото здравје, кондиција и спремност на една индивидуа?
Дефинитивно ги намалува болките, односно исчезнува кога ќе почнеш се движиш во full range of motion, односно низ цел обсек на движење. Поминуваат болките претежно кај сите. Тоа е од наша вкочанечо, со не сме раздвижени, така да од моје искуство, доколку се движиш 3 до 4 пати неделно, ќе ги намали шансите да те боли грб или кол во секојдневниот живот, така да тоа што правиме стрен дел, издржливост, кондиција, све тоа помага за да бидеме подобри надвор од сал. Тоа не е идејата. Кристијан, за оние што утринава не гледаат и кои што никогаш не пробале како изгледа еден кросфит тренинг, какви се препораките за мотивација? Некоја предходна подготвеност, дали е потребно за некој да се реши и да почне да доаѓа на кросфит? Да, тоа е многу интересно, каде што луѓето сметаат дека треба да се спремат за да дојдат на кросфит. У принцип не треба ништо да се спремаш, ние тука работиме со луѓе кои што не се спремни, доколку они знаат да се спремат и да дојдат тука, не ни треба да доаѓат, само треба да продолжат да си вежбаат. Така да не треба никаква спрема, треба да дојдат, ние тука го правиме целиот процес. Вежбалната е отворена во текот на целата година, што значи овозможува можност за вежбање во сите 4 годишни времења. Дали сега, кога е постудено, во есен и во зима, се забележува малку поголема присутност на вежбачите? Да, во овој период е полно во сала. Луѓето повеќе се посветуваат на индор активности, како што е вежбање во сала, така да зголемен е бројот на вежбачи во овој период. Што е потребно за да се вижба кросфит во однос на опрема? Ништо посебно, маичка некоја што ти е лава убава да можеш да се движиш низ цел обсек на движење, шорцеви, патики колку што можеш да не видат за трчање, да видат рамни, за да немаш дисбаланс во однос на движењето. Колку тренери има вашиот клуб, Team Basement? Team Basement во однос на кросфит делот има 20 тренери. Дали има и некои други вежби кои што ги нудите освен кросфитот? Во моментов не, тоа не е главниот кор како идеја, дека немаме потреба дополнително ништо, дека кросфитот ни го опаќа цел обсек на здрав живот. Колку трае еден тренинг, бидејќи ние кога дојдовме, тогаш започна вашиот тренинг, како се одвива, значи во која временска рамка? Па за еден час во влагаш и излагаш, тоа е целата идеја. Брзиот начин на живот ние да овозможиме да се движиш еден час квалитетно и надворот тука да си продолжиш све нормално да функционираш. Прашање кое што предпоставам ги интересира гледачите, колку калории се трошат на еден кросфит тренинг во просек? Иако верувам дека зависи или од индивидуа до индивидуа. Да, многу зависи од тренингот, од индивидуата и од сите тие параметри. Калориите не би се зафаќал за бројки, али од 400 до 600 некојаш и помалце, али идејата уште поголема е подова, бидејќи ти се адаптираш на многу подобро ниво. Пример, ако направиш бек сквот тежок, нема да потрошиш многу калории, али телото што ќе го направи тој стрес и треба да се адаптира на следен чекор и тоа се најголемите допридонеси за телото. Кога некој ќе почне да доаѓа на кросфит, после колку време може да ги очекува првите резултати? Па како и за се друго, минимум 3 недели за да опипаш нешто во најблага форма, некои си 3 месеци за да видиш некаков микробенефит и све зависи од човекот дали ќе доаѓа 3-5 пати, дали ќе следи правилно исхрана, дали ќе се спие на време и сите тие дополнителни работи што се клучни. Така. Кристијан, и за крај, за заокружување на разговорот, со која порака би ги мотивирале сите оние што не гледат и што во моментов седат пред ТВ приемниците да се активираат и да почнат да вежбаат нешто, а зошто да не е и да бидат тоа токму кросфит вежби? Да, супер работа. Ја мислам дека не треба да размислуваат во однос на мотивација, него да се земат едно тефтерче и да се запишуваат секој ден дека вежбале. Дали е тоа кросфит, трчање, одење на водно, на кеј што и да е, само да прават нешто секој ден минимум 1 сат. Наједноставно е да дојдеш во сала и да се дружиш со луѓе и да вежбаш, затоа го препорачувам и јас уживам во тоа малтене цел живот.
Кристијан, јас благодарам за разговорот. Сега ве оставам да си го завршите вашиот тренинг и да уживате во физичката активност заедно со сите кои што ова утро ги најдовме, ги затекнавме тука во салата, а на нашите гледачи уште еднаш ќе им упатиме апел да бидете физички активни, да издвоите време барем три пати неделно за некаква рекреација, за некако спорт, затоа што единствено така можете да бидете здрави и физички подготвени. Искра, секако ќе ја прашам дали и та нешто вежба или дали може би има дополнително некое прашање за мене или за Кристијан. Еве, моето вежбање ќе се состои во тоа што ќе земам тефтерче. Сега, дали ќе го пополнам тефтерчето со тоа што ќе вежбам или ќе остане празно, ќе видиме во некој од следните изданија на нашата утринска. Се извади, Ирена? Па да, сега за сега да, до следниот тренинг и до следното јавување од некоја вежбалка. Ирена, во секој случај ти благодарам и тебе, му благодарам и на твојот соговорник за овие совети кои што секако се корисни и треба само да ги примениме.